Добар ден и среќен ден од Владо Павлов. Верувам дека ова вклучување во живо и ова видео нема да биде прекинато и нема да биде острането. Битката за вистината и битката за македонскиот ген, за Македонија, од секогаш е била голема, така и ќе остане во иднина. Македонија е земја која што сите ја посакуваат. Македонија е земја која што нема мориња моментално, но има нешто кое што е многу битно. А тоа нешто кое што е многу битно е вистината за прапочетокот. И тука се кршат сите копја. Се извинувам и за моето вчерашно видео, каде што ме понесува емоциите од она што го гледам и од она што го истражуваме се македонското обединување, па некогаш можам и на повисок тон да зборувам, ама тоа е поради некој си гнев кој што не треба да го имаме македонците и кој што и покрај се што се прави врз нас, врз овој линч, врз овој геноцид, ние треба да прифаќаме се со љубов. Верувајте ми, она што го гледам за мојот град, посебно Кочани, е многу страшно. Она што го гледам не е дека е завршено. Тек почнува и се уште никој, ама баш никој не сака да ја каже вистината. А кога ние ја кажуваме вистината, не сме оставени онака како што треба и не сме прифатени. Најпрво од родителите на сите оние кои што се починати и од родителите на сите оние дечиња кои што имаат трајни последици. Ова тематика со пулс, со дишувањето на онај опасен воздух, на оние опасни отрови во таа затворена просторија, која што го носи името дискотека Пулс, е идентична на она кое што силно викаме, а го имаме секојдневно преку прочистувачите на воздух во нашите градинки, училишта донирани од Ротари. Силно викаме да се појави санитарна инспекција. Тоа што го правеше со Владо Павлов и со ГАПИ центрите, да прави микробиолошки испитувања на воздухот во затворен простор, каде што имат вакви прочистувачи, затоа што секојдневно нашите вработени во солените соби и во центрите Белагни и Агапи добиваат повици од дечиња кои што имаат афти во уста, дечиња кои што имаат проблеми со дишните патишта, дечиња кои што имаат проблеми, кашлаат со температура, па дури и со така наречените морбили на рачињата и на ножињата. Ајде сите заедно да го повикаме Тино, да најде начин и да ги повика сите градоначалници во Македонија, затоа што сите овие прочистувачи се донирани преку општините. Да не чекаме, бидејќи навистина ќе имаме голема пандемија од она што го гледаме. И затоа ви повикуваме родителите да не се плашете, јавно и гласно да објаснувате, да се следи состојбата онаму каде што имаат проблеми вашите дечиња. Напоредно со иницијативата за нашето национално знаме
за нашето македонско битисување со помош на електронскиот попис на сите македонци во целиот свет. Ќе ја водиме и битката на сите кои што сакаат да не ги уништат дечињата. И овие, и оние кои што секојдневно не ги кокаат со наркотични средства, со амфетамоли, со кокаин, со марихуана и со што ли не. Ако владата на Република Македонија не е способна и ако и понатаму остане пасивна, се македонското обединување ќе застане во одбрана со Народно собрание на секој граѓанин на Република Македонија и на сите деца кои што се засегнати од овој проблем. И ќе ги чекаме искаците кои што ќе се прават од вторник во дискотеката Пулс. Од овде, уште еднаш ги повикувам сите родители, го повикувам премиерот Тино, ги повикувам сите градоначалници, будно да следат состојбата со дечињата во градинките и училиштата. Секојдневно имаме повици и услуги кои што знаете ги даваме бесплатно на дечиња до 12 години во нашите центри во Скопје и Битола. Микробиолошки испитувања. Најхитно, колку што може побрзо да се реагира. Затоа што, ако корона беше за постарите лица, верувате ми, ова новото што доаѓа ќе биде за децата. Да не кажете пак дека не сте знаеле, дека кога Владо Павлов од првиот ден бе предупредуваше да не ги ставате вашите роднини, пријатели и било кои родители на респиратори, затоа што тие респиратори ви ги убија и за кој што Менгеле Венко Филипче се уште не одговара. Кога би велевме дека од првиот ден Владо Павлов оде на сонце, не се крие од сонце. Владо Павлов нема да го вдишува она што го издишува со носење на маски. Сите вие ме нападнавте и ракоплескавте на Богот ваш, Венко ли беше, Филипче ли беше. Истиот тој до ден денеска ви кажува за Пулс, дека тој ќе ја следал состојбата. Ве молам, македонци, разбудете се. Погледнете на се што се прави околу вас. Дали е потребно Народно собрание без разлика на политичка определеност и религиозна определеност, бидејќи вака како што е состојбата не е добро. Јас ако се прашувам, би прогласил вонредна состојба и здрава битка против сите оние кои што ни ги троват децата. А тоа е тука секаде околу нас. Денеска ви напишав неколку објави и ви кажувам дека напоредно со нашата мисија за Македонија ќе се бориме и за живот на сите нас, и за живот на нашите дечиња, и за оплеменување на вистината која што е потребна за нашето обединување. Се македонско обединување на сите македонци во целиот свет нема без оплеменување и освестување на вистината. Сакате, разберете ме, сакате, ич не ме разбирајте. Можете и понатаму да ме правите за беган. Само ги прашувам сите онија кои што ме прават за беган низ цела Македонија, малкумината, и среќен сум што се мал процент, дали 0,2% са. Што треба за да не бидам забеган? Што треба да ве послушам вас и да кренам по вас? А истите вие од Кичево знаевте дека ќе бидеме во 12:00 на Китино Кале. Зошто не дојдовте, браќа и сестри македонци, во Кичево, на Китино Кале, таму да ми кажете дека ова е забегано, дека јас сум забеган и сите ние сме забегани. А потоа јас ќе ве прашам истите вас. Знам дека вашиот семокен Бог ви е партении. И не ви ноге мана за тоа. Тек ќе дојде вистината и за него.
и за поврзаноста негова со Кочани. Полека, трпение македонци, а вија ќе барам следниот пат кога ќе дојдам во Кичево да бидете мои гости и заедно сите да ми кажете зошто ние сме забегани, бидејќи не дојдовте онаму каде што бевме, а сега сте силни и едноставно ќе барам од вас да ми дадете начин кој што не е забеган, за да можам јас да се приклучам на вас. Еве јавно, без ватно на јазикот и без пардон пред сите македонци кои што ме следат, ви кажувам дека глава во торба ќе оставам со вас, со вашата идеја, ако ми докажете дека е посилно, појако и подобро за сите македонци во целиот свет од она што ние го започнавме во Македонија. А за вашиот Бог Партении имаме многу работи. Сега имаме една нова битка која што се македонското обединување треба да ја заврши, а тоа е да ги докаже сите факти и аргументи за она што се случувало во Пулс. Каде што УВР Довлочени е ставена прва на списокот и цел свет ќе дознае некој кој што земал пари од буџетот на Република Македонија, некој на кого што му било дадено да ги чува нашите деца, некој кој што земал К-15, некој кој што зема бенефити на една година, пола година, а тој да е најодговорен за оно што било во Пулс. Секоја чест на мој браќа во УВР Довлочени. Ама верувајте ми, сите тие беа загушени, бидејќи нешто кое што се случуваше со години, а јас се обидував да го објаснам. Имав страшна битка и се уште имам страшна битка. И мојот живот дури висе на конец од таа секта, на кој што не им се плашам. И ќе докажам дека најиловирани се оние кои што беа на буџетот на Република Македонија, па дури има инспектори во пензија кои што се уште работат вечно како полицајци. И ќе докажам дека прво иловираните се оние кои што требаше да ги чуват нашите деца. Независно дали ова му се свиѓа на премиерот Тино, министерот Тошковски, за кој што му посакувам побрзо заздравување и така натаму и така натаму. Ние мораме да се водиме со вистината, затоа што гледате колку е близко да има еден нов Пулс. Затоа довде го прашувам и градоначалникот на Кавадарци, дали брат му е Папазо или Радко, келави ганстер, Сорос и вахабиста. Бидејќи не е само тоа. Затоа што како што гледаме, една дискотека на 15-20 000 луѓе не ја знаеме, па и градоначалникот на Кавадарци не ја знаел. Ако тоа се случило таа вечер, можеме да претпоставиме што се случувало секогаш. Голема вина сноси градоначалникот на Кавадарци, како што сносат и градоначалниците на Кочани, за кој што прв реагирав, ако се добро сеќавате, да биде притворен Папазо. И останатите градоначалници кои што со прво иловираните УВР Довлочени ја сносат најголемата одговорност, а потоа ќе одеме поред и други. Некој на кого му беа дадени нашите деца да ги чува и за кој што е платен за тоа. Некој на кој што земал К-15 и бенефити на една година, пола година плюс стаж, вака да се однесува во Кочани со нашите деца, е нешто што е најмизерно што може да постои во било која држава. Не знам и дали постои држава во светот каде што лица вработени од УВР Довлочени, например,
ќе се понашаат како шерифи и ќе изиграват богови светци во спрега со сите оние кои што ја направиле сектата во Кочани. Секако, овде мора да се обрати внимание на сите нив, ама не смеат да се заборават ни судот, ни обвинителството во Кочани. Затоа што се македонското обединување има докази како одредени судии во Основен суд Кочани и давале ослободителни на лица кои што продавале дрога и ги држеле во заложништво во спрега со увара довлочени. Ајде сега, ова секој сака да го сокрие, ова секој сака да го скрие. Ајде сега да покренеме иницијатива Народното собрание и се македонското обединување да се расчислат и Основен суд во довлочени, тоа Кочани, и се оно што се правило во спрега со увара довлочени. Затоа што тие се Кастор и Полукс. Знаете што е Кастор и Полукс? Браќата близнаци Архангел Михаил и Гаврил. За она што треба да сноси некој голема одговорност и да му се даде до знаење, дека заврши времето на владењето на темните секти. А потоа ќе дојдеме до УЈП, ќе дојдеме до пазарен инспекторат, ќе дојдеме до општина и така натаму и така натаму. На крајот ќе дојдеме и до оние кои што се на улицата. Кои што, ако не беа овие вакви главните, и тие немаше да бидат такви на улиците. Затоа оние кои што имаат најголема плата во Македонија и кои што имаат најголеми бенефити во Македонија, тие денес највише кукаат, а попатно ни уништија и деца и фамилии и све. Затоа немој да мисли некој дека ќе биде изоставен и Основен суд довлочени за се оно што е правено и за се оно што е препуштено, за да се деси сето ова, за да некој добие сила толку голема и да верува дека никој не му може ништо. Моето прашање е следново. И моето прашање е до сите оние од Пулс и сите оние новинари, суди, обвинители, адвокати, телевизиски куки, портали, кои што ги промовираат праскалките, дали тоа го прават да скренат внимание, за да се заштитат главните виновници, кои што се во Основен суд довлочени Кочани и кои што се во спрега со увара довлочени Кочани. И дали со сите овие потези што ги правите, бидејќи на толку жртви во Кочани, на толку фамилии во црно ставени, на толку осакатени деца за цел живот и на уште многу кои што го вдишеле тој воздух кој што за некоја година ќе има трајни последици за сите нас во Кочани. И понатаму треба некој да се вади само со деко. Не, нема да ви успее. Ниту да се вадете само со деко и неговиот син, ниту па да се вадете само со мртвите. Како тоа што го правите со Панчо и со Андреј и со управителот кој исто така е починат. Нема да ви успее, верувајте ми. Затоа што најмили се децата на Бог, а вие кренавте против Бог, бидејќи ги уништивте децата во Кочани. И затоа ова што се случува и ова што доправа ќе биде со камен по ваша глава, да знаете дека ви од Бог. Вие ги дирнавте најмилите суштества на Бог, а тоа се децата. Немој да верува некој дека се македонското обединување ќе ги изоставе увара довлочени и на крајот Основен суд довлочени, каде што сите завери се правени
за да ова секта се ојача таква како што ја дознавте сите. Моето прашање е следново. Влегувањето на УВР Кавадарци со случувањата со Аца Лукас не може да бидат изоставени дека овде вина нема исто така сите оние кои што претходно ги споменувавме закочени. Па дури и градоначалникот на Кавадарци. Значи, упадот, овие два упади на лицата од УВР, од МВР, да ги поврземе и со Кочани, и со Кавадарци. Како што гледате, дали поучени од Кочани, прво нешто што направија, ја прекинаа музиката и го приведоа Аца Лукас. Зошто во Кочани прво нешто што не се направи, не ја прекинаа музиката и не ги приведоа ДНК. Значи се прекинува музика и се приведуваат сите оние кои што се најпрво музичката група, дали има одобрение, дали си платила тоа што треба да си плати, а потоа се прави легитимирање. Дали од тие 700 луѓе во Кавадарци знаеме колку имало малолетници? Ајде, Митко Јанчев да го прашаме, градоначалникот на Кочани, на Кавадарци. Пошто знаел дека има 200, а биле 700. Идентично како со Пулс. Од тие 700 во Кавадарци, колку имало малолетници? Колку родители са викнати на распит? И дали не е време да донесеме закон на малолетници? Колку се однесени на тест за наркотични средства или за пијанство? Никој не е однесен изгледа, затоа што немаме сознание. Целата состојба со Кавадарци, Аца Лукас го притворивме, од негови, пример, карикирам, 20.000 евра, си ставил во джеп, 1000 евра платил, концертот прекинат, чао, никоме ништо. Дали имало легитимирање Митко Јанчев во Кавадарци? Дали се знае колку имало малолетници во таа дискотека во Кавадарци? Дали истите тие биле испитувани, изложени на тестирање на наркотични средства и останати други средства? Не е Митко Јанчев, нема да се заврши со Лукас. Ќе дигнеме целата нација на Република Македонија. Бидејќи, ако премиерот Тино во најможен рок не донесе закон за малолетници, каде што ние родителите ќе одговараме, се разбира оние кои што имат старетелство, ако се некои разведени, нема да прекине ова што се случува денес во Македонија. Секаде ќе имаме опасност на нов пулс. Каде што навистина треба вонредна состојба. Абе не транспортери и хамери. Тенкови треба да изнесеме на улица против ова секта да се бориме, сите заедно. И секој родител треба да изигне доброволно. Дали разбирате, македонци мои, во која состојба живееме ние денес? Ова треба да биде војна состојба што се случува во Македонија со нашите деца. Војна состојба, каде што најпрво треба да почнеме од МВР. Како што е случајот со УВР Довлочени и Кочани, а потоа и со основните судови.
Погледнете. Не може да биде основниот суд божество над сите нас. Погледнете што се прави таму. Погледнете колку се пуштени на слобода. Дури некогаш ако УВР си ја заврши работата, тие ги пуштаат. А потоа доаѓа до ова што доаѓа. Страшно е, македонци. Страшно е. А она помина време да не си ја пикам главата, нека си ја пика главата во торба Владо. Ете до каде дојде сокочени тоа. Владо нека зборува, мајки бдете на своите деца, дајте да го воскреснеме македонизмот, да нема дрога во Кочани, да луѓето, да децата бидат македонци, затоа што македонизмот е најголемиот учител на сите нас. Ете до каде дојде. Нека спијат. Ама спиењето, еве до каде дојде Александра. Спиењето, погледнете го во Кочани до кај дојде. Во црнило и секој ден во викендот на улица, да се борат за правдата, а не знаат никако да дојдат до правдата. Ракоплескаат на некој кој што претходно им ја склопиле капата. Јас се уште не можем да разберам да работам против Македонија, а сум бил припадник на специјалните единици. Да издавам кога некогаш одам на терен, кога некогаш имаме претрес или било шо. Да издавам наредба. Ало, УВР Довлочани, во кој свет живеете вие? Јас се уште тоа не можем да го сватам во главата. И некој да ме прави забеган затоа што сум бил специјалец, ме забегале во волците. Абе, мајките ваши ве забегале со вашиот ум. Затоа што секој дете е налик на својата мајка. Јас во животот не можем да помислам, кога ќе сум во акција, да размислувам дека некој мој колега во волците, дали било во 2001 или било на албанска граница и било каде на друго место, ќе ме предаде. Ало, МВР до... Дали се разбираме, македонци мои? Не смееме да дозволиме. Случајот во Кочани е идентичен како во Кавадарци, например. Значи, влегувањето на УВР Кавадарци, ако го поистоветиме со влегувањето на УВР Довлочани, каде што повуци, потегни, ајде едни ќе одеме за Оризари, ајде едни ќе чекаме во Чешиново, ајде трети ќе бидеме на Осогово и така натаму и така натаму. Значи, влегувањето на УВР Кавадарци е направено професионално. Со тоа што не знаеме дали има легитимирање на малолетници ако имало и не знаеме дали имало тестирање на наркотични средства. Инаку, оно што е направено со Аца Лукас е најпрофесионално одработено. И сега, за разлика од оваму, со споредба во Кочани, замислете УВР Кавадарци влегува и наеднаш баш тогаш кога влегува УВР Кавадарци, се пуштаат праскалките пред Аца Лукас. Значи, ги ставаме двете на една основа за да видиме што и како. Која е целта? И зашто тие праскалки баш тогаш требало да бидат вклучени пред ДНК? Тоа е идентично како кога влегла УВР Кавадарци да се пуштат праскалки пред Аца Лукас. И да има некој кој што на крајот ќе го објавиме,
кој што цело време снимал покривот, тоест во таванот. Значи него не го интересира ни ДНК, ни децата, ни било кој. Туку едноставно седи и си снима во таванот. И започнуваат прскалките и на метар и пол од прскалките се забележува пламен, искра, која се шири триаголно. И сега сите се водат со тие прскалки. Зошто? Затоа што нашите сомнежи